Здраво, драги близнаци! Што ви носи јули? Љубовните врски. Љубовниот живот е полн со искри. Магионичарот и двојката пехари ви носат свежа енергија и хармонија. Само чувајте се од мешани сигнали или ситни лаги. Тука ја гледам седумката мечеви. Ако сте сингл, потенцијалниот партнер ќе биде духовит, шармантен и ќе ве одржува активни. Како ќе привлечете љубов? Бидете љубопитни, комуникативни и покажете ја својата разиграност. Тоа ви е тајното оружје. Во кариерата има можности во комуникации, медиуми или едукација. Платата може да варира, но ако останете флексибилни, ќе напредувате. За да ви стане работата поинтересна, преземете нови задачи и научете нови вештини. Во однос на личниот развој, што ве блокира? Претераното размислување и расеаноста. Побарајте помош од стабилен и приземјен пријател. Вашиот духовен водич може да биде некој кој ќе помогне да се фокусирате и да си ги расчистите мислите. Во семејството, простете им на оние кои се оддалечиле и нека ви простат сите кои вие сте ги занемариле. Среќата доаѓа преку искрени разговори и заеднички планови. Во однос на парите, ако финансиите пресушуваат пред време, подобро организирајте се и подобро менаџирајте со буџетот. Ќе има благо подобрување ако останете прилагодливи и запознаете нови луѓе. Во однос на енергијата, менталниот замор ве мачи, ослободете се од расеаните мисли, поставете граници и излегувајте почесто на воздух. Подигнете ја вибрацијата преку креативност и свежина. Ве очекува значајна одлука, прифатете, но со внимание. Избалансирајте ги срцето и умот.